Zdravo. Ja i Danko smo sami. I sve ga se dešava cool, seriozni stvari. I smo mnogo po-cool od drugi veće su u stvari učesnici na turnirot. Znači, niko još nije bilo ni pod znak prašenja da li smo cool ili ne. Danko je najcool, pa ja su malce tuka, pa Gorast. Andre, pošto nije gostin, nego rangiramo uopšte. Zašto nije logoto zaglajeno? Logoto, brate, zaglajeno, pošto... Така, не ме буџет за толку време. Не ме буџет за логопедер, што се менја, разбираш? Тејаш, види го какво е, брат, си кичео. Неверојатно. Опа! Опа! Најнаш добивме буџет, се пожаривме. Клапај си! Се пожаривме. Бон стачки, што ќе правиме во понеделник? Во понеделник правиме игра на годината. Опа! Значи, утре, у 21 поминување, правиме игра на годината, правиме најдобри евенти и работи што се десили у годината и правиме наши очекувања од 2018-та. Од годината? Од годината. Значи, игра на годината е Metin 3, последната експанзија. Како се викаше последната експанзија на Metin? The Metin Islands. The Metin Islands, yes, од оваквото. Дефинитивно, значи, спойлер ахет. Бо се всички играш и ти знам дека си во ексклузивниот клуб на Metin 3 ММО играчи. Тестери, да. Како професионален Metin 3 играч. Дефинитивно е најдобрите ММО, ако не и најдобро ММО што сум го играл. Што е тоа што го прави тоа ММО да биде толку добро? Види, Дане, имаш, брат, карактер. И со карактерот можеш да правиш чуда. И автоматски, пошто си чудостворен карактер, автоматски ти прави играта да ти биде неверојатна. Од чудостворението? Да, нормално. Значи... Моаветот ми е... Многу ме интересира која е вашата игра за 2018 година, тоа е за 2017 година, и што најмногу очекувате од 2018, господине Данко? Што најмногу очекуваш од ствари од 2018? Што би ти било однака, е, ова морам да го играм као брат, ова ако ќе излезе, дури ќе земам и одмор од работа за да го гейм? Death Gambit, можда. Така? Ќе кажев Death Stranding, ама тоа ќе искочи 2024-та, така да... Секоја година ќе биде тоа, највеќе куваме овако. Е, тоа е најакото прашање. Колку години поред ќе треба да викаме дека следната година најочекувана игра ни е Death Stranding? У наредните три години? Да, у наредните три години. Значи, овакво речи го, Red Dead Redemption исто така нема излезе 2018 година. Сигурно, не излегува во 2018 година. Не. It will be delayed, ќе го тупа, ќе го прат. Јас мислам дека Red Dead Redemption искача во мај 2018 година, фул, со сите нишени, со фанфари, со заебанци, и тоа ќе биде во најтапа период, кога ќе се испукаат у првата квотер од годината, и ќе настане една тишина до И3, до најавите за следните големи игри, и Rockstar тука ќе рече, еве во моментот кога ние треба да продаваме 30 милиона копии и пак да ги срушиме сите можни whatever Guinness рекорд за најуспешен овакво, така да... А най возбуден сум и се надам да ги се деси Bayonetta 3. А имаш Switch да играш, така? Bayonetta 3. Тие што немаат Switch и за тие што не можат да играат Bayonetta, многу ми е жал. Танко конкретно ќе ја игра, а и ние покрај него, пошто најверојатно ќе ни даја да гледаме дека игра. Од позади рам. Ќе ти дам мало едното джойконче ќе ти го дам. Да ќе играм на про контролер, ама ќе ти има джойкон еден нека си. Кицу. Ме интересира од сега од кога го имаш месец дена свичот. Што мислиш за свич? Мислам дека in general. Мислам дека Switch ќе биде најдобрата конзола, најпродаваната конзола и најуспешната конзола во историја. Конвиниенсот, значи збориме на страната дека тостер е многу лошо и да ти игри не за иако, на 720p на малот екранче е супер. 30 FPS стабилни, без дропови, не, не е така, ама нема врска. Дропа си крешуе. Дропа само third party игрите. Дропа Skyrim, дропа Doom. Марио дропа под 30. Стварно? Да, не Марио. Не сум приметил. Марио дропа под 30, ако многу брзо движиш камерата. Паѓа по 30. Чудно да ти. У handheld мод. Али моментот на дека си лежам у кревет, играм, ме заболуваат раците, го оставам на масичка, продужувам како сакаш, у кое било состојба можеш да играш.
го ставаш у телевизор, си играш, излегуваш, продолжуваш да играш, секаде со тебе. Многу лична конзола е. Затоа ќе биде најуспешната и најпродаваната конзола ever. Затоа што нема да има по еден свич у куќа. Него ќе има по 3-4 свича. Андреј и Бојан стрим. Вајде да ќе биде следниот меч, така? Неверојатно. Ниер Автомата беше ремек дело. Lovecraft. Уште малце Switch ке го проведе PS2 во Sales во првата година. Да. Вака, Switch во моментов е онака unbelievable нешто. Иако изгледа незграбно, дебелко, никакво, во раце кој ќе го фатиш, како и да звучеше ова, whatever. Али до брзо, брзо се попре. Да, да. Одма сваќаш дека и конзолата ја правил некој што многу разбира ергономија, многу разбира колку твистиски треба да е тешка, не замара, можеш да играш. Јас го тестирав свичот, играв Зелда на све макс, звук, нели, сите работи. Два пати се празнеше батеријата за 4,5 сати. 4,5 сати мислам дека е неверојатно многу за да играш нешто такво како Зелда. Јас играм во моментов Марио кога сум дома, ама кога сум во движење на работа ваму таму, играм Kingdom. Kingdom батеријата ми трае 8 сати кога играм на Switch. Така. Не е захтевна играта, е многу едноставна и сите ти работи, ама поентата ми е таа дека... Жално е што во Македонија никој не продава Switch, има една финта, во Грчка можете да си купите Switch, во Космос имате Switch за 330 евра, со tax free, со вамо таму искача негде околу 290. И 290 е многу кул цена за такво нешто. Цена! Цена! Цена ве клошар. Inbox! Значи, не, неверојатен мирис. Мирис на свеже пуканк. Зашо, зашо на него му ги дае педарче? Он е најзагрижен. Загрижен сум за него. Добро, не, окей, окей. Microwave Pop. Ако некогаш имало сомнеше дека има bias of дека, е, да знаете, влага и так на него ги даа пуканките. Вие пуцки од Българија ли се произведени? Не, бе. Всичките, всичките се од Българија. Кам ги ми увера. Аааа. И пази се ово да искача, брат. Bias. Ей, до кај сме, бе? Кај да е? Што се случува, јас колку што сватив е... Имаме римеч. Малци беа 5 партии, уште 5 държавни. Ја мислам дека треба да, да се гледа римеч. Ја не. Така? Ама ако направат изтбан, а рам да ви е? Чека, игра некој во моментов? Веројатно изтбан ќе биде. Никој не игра. Прат пауш. Паузираат. Али тоа ти викам бобо, заради тоа ќе биде најипскиот шитевр тоа. Кој? Дека... Има, сите ќе имаат по еден свич по дома, ти текне. Мислам дека до следната година, кога ќе излезат Байонета, уште 3-4 first party игри од Nintendo, што најверојатно ќе бидат најавени на E3. Mm-hmm. Не. Мислам дека свичот ќе, онака, ќе направи едно темпо неверојатно и ќе продаде 20 милиони копии до средината на 2019. И тоа ќе биде негде околу sales, околу 40 милиона. Што во принцип ќе опомене Microsoft, али ќе биде малце тешко со PlayStation. Пошо... Ја, мислам дека иако ова е мојавет за утре. Да бе, добро, немас ке се правиме со дане мојавет однакаде. Ја мислам рад дека PlayStation ќе излезе со нешто... Мислиш дека ќе доминира? Може би има клейка, така. Ама мислам дека нешто ќе има, брат. PS4 Pro Plus. Не би требало. Ја би платил пари да, и за тоа. Пошто ќе има ексклузиви и од нивните девелопери. 8 ексклузиви имаат од 2018 година најавено, а игрите што се shared, као Red Dead и така натака, имаат ексклузивен контент за PlayStation специјално. Што значи дека ако си у дилема да купуваш конзола у моментов, прва конзола треба да ти биде PlayStation. Е се, ако веќе имаш PlayStation, и размислуваш што да купиш друго, мислам дека најдобра опција ти е Switch. Апсолутно. Правам муабет ако сакаш да имаш две конзоли. Ако сакаш три, PlayStation, Switch и PC. Па и PC. Ако евентуално сакаш 4 конзоли. Само PC. PlayStation, Switch, PC и Super Nintendo класа. Super Nintendo. Super Nintendo класа. Сакаш 5.
Не, Microsoft за жал. И нормално PUBG на ни едно, тоа не работи како што треба. Само е другарче. Дека си. Мислам дека повтор има некои фрки со конекцијата или? Како се бракетите? Зошто човече? Ајде почнуваме, почнуваме. Значи вака. Андре игра пак без Джей Друидот. Е, човече, ни еден друид не видовме до сега. А Бојан игра без Secret Mage-от. Односно не, без Еликсија Р Курат Мејджот, како и да го викате вие. Не бе, не е тој. Тоа е, бе. Секрет, не квест. Еликсија. Темпо. Без Секрет веќ. Туу, човач. Ја пак ме следе како тена. Кој град? Андреј Бојан. Да. Андреј Бојан, тој е Хекс, Хексикс и Хуф. Римеч. А претходно, како беа во Римечот? Кој тепаше? Ви текнува? Ајде да ме пацка табелата. Чега мазе? Добре. Опа. Де намести ги? Играат Андреј Бојан сеја, ама кој Андреј и кој Бојан? Може да му кажете на паци за да знае да ги намести и работите? Може да, се, брат. Да ми подадеш от пуканките ти благодаря. Тръгнете ми ги пуканките да му... Се ж пуканките. Дали ми не подадава кој, кој беше? Опа, ай, ай! А, Хантер, шук юрки, има интересно. Ей, Хантер Роуг! Якичко! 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 Дали е ова? Спектетни го и другиот човек. Па не е спектетно. Андреј Бојан игра 2-2, така? А, е не ги. Да, не, 0-0 е. Само што почна. А претходно како изиграле? Не. Момент. Иван текол 3-2. Против Марио? Да. Да, окей. 0-0 стоим. Ти биде много по-лесно, доколку кукърките стоят на централното подраше кај огништето и сите си земе, отколку еден... Я да... се извинувам, сигурни сте дека димаш, ова е мечап от сега, што треба да го гледаме, 100% а, или... И Хекс би требало да биде, кога што го сватив. Да, да, така е. Да, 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 овие не имаат нема да се играме, окей, окей, окей. Значи немаат играва, да. Затоа е прошло. Не, не, не. Не е римеч, не е римеч. Ова е ова другата римеч. Ќе престане. Немаш. Да, да, да. Добро, остави ги паци да гледаме Джейд. Пацка. Иде си куче, нема погани. Хантер е многу јака работа. Хантер е многу јака работа и actual WoW, онака е многу јака работа. Дели пак? Да, бе... Едно време, освен ванилата, ниде на друга места не стигаше да. Па добра, ама стално било онаков utility класа, знаеш. Па што сите DPS стана, сите стана тенкови. Кој е неја Хантер убил? Кој е нас убил? Да. Тоа не е на Хантери, човеч. Е. Саран Допор не играше? Хантер? Овај кажи го... Брабус? Брабус? Играше, да. Играат. Цале и секула играат само Хантери, кај нас убил. Ама го играат... Боцкиот спек што се вика Beastmaster. И сега Beastmaster е направен, трчаш, пуцаш и убиеш. Нема ни една каст магија. Све му инстант. Све е инстант. Моје цело време се движиш. И, например, Хантер, кој ќе умре од некој АОЕ и некој таргетед спел на бос на земја, е дебил. Однака... Е дебил, да. Значи, та, однака... Да го изведиш од двор, да го кутнеш со чифте. А од друга страна, Marksmanship е цело време као кастер, као мејдж, со долги кастови од по 2 секунди, од по 3 секунди. Демидж луду. А е не компетитивен со демидж, разбираш. Да, бе, многу тежок им е за баланс. Или го прават најак, или го прават најслаб. 0 мана 5-5. Колко е добра карта? 0 мана 5-5. Прекрасно. Во четврти круг? Во четврти. Е, па се ни чувствувам овако, да? По-добро би било само во трети да е. Така, не знам дали е възможно во втори. Кој е лимитот на карта да успари некако? Ако изиграш... Да изпомрат от два круга. Не бе, да извади овој горе, да извади овој горе кучиња, овој доле ако има више три, да се изтепаат меѓу себе. Е, каде бе до четврт, пак четврти круг ќе те фати тоа. Колку се кучкожови? Не се четири мана? Три. Три мана се? Е, па значи на четврти круг. Или ти да извадиш кучови на трети круг, да се изтепаш се и да извадиш овој. Ама тоа е, не, тоа е јако. Картата може да е многу јака, ама сите може да имаат. Така да, и сите играат. Тоа е како јака женска. Не, тоа не може. Тоа е друго. Обратно беше.
Добро замеш. Ајде, сега. Како е таа карта? Како е тоа бубарче за 3 мана таму што влезе? Бершарк. Нема. Имунити има. Ова е имунити и. Како се вика Бершарк? Да. Шаркнейдо. И е топ за Менбер Пив. Кога му ставаш адап или кога му ставаш таму. Мечка е. Но е зебано тоа, бе. Мечка. Бершарк. И мечка јајко е, бе, педар. Така. Како? Невероятно. Плива, ама цела зима спие. Ма како спие и плива у исто време? Грбно, бе. Погеш, као... Не, не, која плива... Као, да, мора така да е. Мора да е. Сај ја трнот со понјот. Греата хантерот стварно нема карта. А конјот, брат, сега ќе го направи овој бубар. И имунити има баш. Да. Брат. Да е некој добар за шарч. Или вепон. Ја мислам толку е. Може ли нема толку... враќање од ова. Значи, нема теоретски шанси никакви. Тоа да се престори во змија за да добие чарч од ова. За жал. Од кодот. Има 3, 4, 5. 6-7, може да го турне дебелет. Много ке влоги за тоа. Сите ги потрошат. Зашто никој не си... Сега пизвай 0 мана 5-5. Зашто никој не игра... 0 мана 5-5, брат. У кој било круг е супер. Ја го повлекувам тоа што го кажа предходно. И за Silence? Зашто? Деку четврти било добро. И 8 е добро 0 мана 5-5. Темпо е. Мислам, не е прејак кричерот, 5-5 е, знаеш, има многу механики што може да го тргнат, ама од друга страна е најтемпо у свет, пошто можеш да го изиграш и да го комплементираш со некој најак што постои, со 8 мана, со 9 мана, со 7 мана кричер, разбираш. И има запирки, има запирки и точки, пе. Колку лудо е ова дека Роук е толку јак и како спрајерско темпо има. Па не, немаше карти. Ке прекинеш да јаеш, Педар? Или сакаш да ги изидеш сите, така? Добро. Чекай да видиме, чекай. Што? Видо. Немај, Педар. Знам дека е лом. Кој ке го изчисти ова само? Кој ке го изчисти ова доле, пе? Окей. Македонскиот Аце Лука, знам. Има нешто појако, брат, да. Абе, знаеш што не сум те прашал пери? Имаме рогови ни у килт, има некој што е добар онака играч. Знаеш дека не сум приметил ни еден. Треба да рекрутнеме рогови. Да, и ја мислам. Или некој да ри ролне. Да, да. Мислам дека треба. Мислам дека треба ја да почнам да играм рог. Можда. Можда два тројца треба да почнам. Добро вечено, Хеланки. Ама у стариот Боба. Не. Стариот Бобо у црно туту, пошо нели треба да е шедов ово, на? Не, е туту, бе, зашо туту? Не треба да има туту, тутото ќе крие. Треба да биде само тесно. У латекс. Само тесно, само тесно. Скрие па за метлат. Не латекс, спандекс. Да видиме сега само што прашува. Ајде да видим. Само, може да се почне и друга партија другаш? Може. Која е другата партија? Не тоа. Истиве само... Да, истиве само друга рунда. Да. Друга рунда. Ма кај се? Еј. Найс. Се слуша. Трак. Ова ќе биде една неверојатна партија помеѓу исти декои кои што гледавме од преска. Еј, Хантер, пак шукјур. И прист. Стари, шо па Хантер пак си игра Хантер од човекот? Секако. Шаман... Никаде. Не. Така? Не постои шаман. Едно време беше многу јак. Ама не е само и шаман и вориор нема. Тоа да не правиме муга, тоа е депресивно. Вориор стварно нема, брат. Како без шаман и вориор, може ли? Ај, без шаман, окей, шаман нема веза, брат, тоа е мрак. Стварно не ми е ясно, бе. Ама вориор? Вориор, шаман мрак, бе. Добар, имаше и контрол вориор, имаше и темпо вориор, имаше пайрат, имаше ваков, таков, секак, драгон вориор. Сега нема вориор, сите вориори.
се игра. Шамар от Педере, Волф, Диволф, Ми Волф, Ваков, Таков, Бладлас, 100 милиони. Не работи нищо, брат. Сега не може да се вратам да играм играта изгледа. Шамар и Warrior Педере, тоа се класите. Па се, точно. Не викам не. Ама... От друга страна... Секогаш треба да има некој што е јак и некој што е ослабен, некој, знаеш, треба да малце да има ups and downs перу у класите. Треба. Реално не може сите да бидат најаки. Не да бидат релевантни само. Значи не најаки. Ама они се релевантни ти сега можеш да играш шаман, не можеш да играш у компетитив плей онаков сериозен, као што е на пример топ 8 у Македонија. Не можеш да играш шаман, можеш да се клаймаш со ладер. Све фаца? Не. Не. Ја би го ставил. Ја би го ставил. Е многу брзо ве. И волкот од лево на драгончето за да го крене на 4. На 4 да не може ни тоа да му го тегне. А кој веројатно се веќе користи такво нешто на малку кричар. Брат, што да пре? А, кај си ве? Кај си ти ве? Кај си ти? Шляпни го и вепон. Значи, брат, шляпни го и вепон. Единаја, брза партија. Колку е јако ова, ако ти се погодат картите кај Хантер, дека онака... Виски, сам те па чуа јако трат. Виски на, да. Така комбинација се 80%. Много сноубол има. Да, и много е чудно дека толку... Која две се плукаат од уста в уста? Не. Нека ова топка моја тркава, че става голема. Па не можеш да сопле више, тоа е. Како шо го раст? Како што? Не. Како што? Не. Колко е сад, бе? Нещо като два поручек е. Найс. Така? Кодото? Не! Не! Дефинитивно да. Не, бе, браче. Дефинитивно да. И жертваше двете, со кодото ќе оплеснеш и ќе му останеш кодото и малецки. И едно малецко. Значи, не. Како не, бро? Не е нормален. Грешка. Ова е грешка. Не бе окей си изигра? Не, бе. Супер изигра, човек. Боише со кодот, ама сакаше е моментот. Четврка е жива кима. Рандом спел. Има еден спел у декот, деветка, ќе изводи деветка кричар. Не може да се знае дека е деветка. И чардж му даш. Чардж? И ова вадеше детратал миниорите, мислам дека ги креваше. Така да некој така помени пац кадидам, некој глуп имаше овако. Да. Шумрел. Значи, од сите кричери што можеше да му ги даде за 9 мана, му го даде најмувла кричерот, што му остави простор горе на пристот, брат, да се врати у игра. Значи, пази, една карта има со 9 мана. За 9 мана, чекай малце, колку е оној новиот краш? Ово е 8 мана, King Crush. Да. А колку е тој другиот новиот и 108 мана? Или е 9? Епа има еден кафе јав. Не разбирам како ќе се врати во игра. Нели, ој King Crush е 9, ма? Тој е еден шо влага и мава непријателски кричери. Кога ќе влезе во игра. Црвени. Да, еден шо кафе јав од црвен, да. Исто и 8 мана, ја? Ти го си борда се... Штета шо чаржот више нема да биде присутен тука, а Колов... Не е до чаржот, нема без да биде. Има литр крај фасово. Нула. Прц, два маничка, належи се све е вако. Пак, ле. Ама нема спел. Има. Има. Што еднаш кога има овој? Два бладе ги овој, да. Што ги му дае са? Мувлата ви. Ле! Абе, само ова е, само муглата ли е за 9 мана? Мене тоа ме интересира, извинен. Не, мајде, дека само ова е врат има 9. Паци, те мога види у чат, има луѓе шо поише разбираат од мене. Дали е само ова кричар за 2 мана? Најверојатно е само овој. Има многу 9 мана кричари. Од што, како? Ова ти зборам, брат. Леле, кој? Леле, како? Леле, како глупост. Уф. Ќе буде последен круг, беше увек. Леле, која е веројатноста, брат? Која е веројатноста, брат? Која? Два од два нема лутка. Од ова, знаеш само кој е по-лош? Оно кој ќе ти извади онај за 6 мана, кој ќе ти извади еден гоблинот, што треба да ти извади на батл крај 5-1. Да. Значи, од тоа, брат, нема по-лош. Да, овај се прелечи. Леле, пак драпање. Ајде, 9,
БДЖ. Ля, која срека со тие карти, човек. Трни му го, човеку. Не, трни му го, не види лу, трни го. Добре. Шо има горе, има... Ово му беше вториот окенај, така? Има пет овако. Мислам, не. Или не, а? Нема втор, еден лев. От седе карти има само една копија. Игра Хайлендер. Може да му го тргне. Само една океана има. От све има само по една. Па, иако се излечи многу, не би рекол дека заведна со стоја. А со шо се излечи? Нема Боркир. Со она 12 HP френдли карактер. Е, оно е лево под океана. А зашто само една има? Тоа е... За Казакус. Хайлендер дек. Казакус. Аха. Раза. Оу, Хайлендер. Гача. There can be only one. There can be only one. Ти излече него, излече не карта. Затоа што му даде, монака, мрак. Тој е легендарито што го излече горе? Легендарито е, ти дава за секој спел, од 3 страна го... Аха, рандом пристрел. И вепонот на пристап? Фаце. Ништо ќе го жртва да види што ќе му даде лутот. После тоа ќе го извади спелот. Само таму останува. И ао ето, за да добие рандом спел. Е. Е. Аха. Не, джаб. Ќе му го трне само мачот. Да. Нема ништо. Да, реално нема како да го нема ништо што да прави. Има, а исти искористи та? Искористи да му повлече два кричера. Значи, у најболја варијанта може да го извади пайрота. Ама добро издржа, знаете дека? 12 хапе се излечи, затоа. Тоа за чиста... Ай. Добро, може да му вземе, овој што ја кажува, лава. Гаргола. Да. Ке се спаси? Како се викаше тоа? Патка доле лапче да што дава тоа? Да? Лео. Ке се спаси, ке се спаси. Абе, зашо? Зато што нема да има Лидл. Нема да има Лидл, не. Па нема да има Лидл, ама... Што ако му даеш друг спел исто за два мана? А што е, што му даеш спел горе? Нема Лидл. Нема. Горе... Има Лидл, како нема Лидл? Дро 3 карт, сеньор Романес... 3 и 4 и 4... Не, не, два ке остане. Купи. Еден 0 за Михаил, вика Самуел, така? 1-0 за Михаил, другиот лузер, така? 1-0 за Михаил. Добро, ме добро се изтърна. Е, за ова е оружие, му. 5 атак. Това не го заборам, ме. Константно го заборам. Чекай, па имаше Лидл? Имаше Лидл. Имаше Лидл? Сега сватим. От кога видя дека Лидл за... Го има заборанен. Ле, лошо! Ле, лошо, заслужува да изгуби се. Шо е кецот, некој глупост? Не имаш какво ќе изгуби. Най-десната? Имаше литл човекот. Ајде. Окей. И пак... Не беше паништ. Знаеш шо е финтата? Шо ја утна скрос и не можеше никако да му се врати од картите горе шо ги имаше Кристо. Беа мувла сите, разбираш. Еј, не смееш вака да промашиш Лидл, ова е баш као јај Горас да играме партија, значи, ние да. Добре, отпусти страф, трейд, мейт, ова, она, чекај. Тоа е македонското, у фото финиш, ама без разлика, не се прости. 1-1. Така? Како изгледат групите, паци? Дај, дај групто да видиме, да ведеме. 1-0 е за Михаил. Рефреш? Ово, гледаат ли они, бе? А в автоматски се прави рефреш, не видите шляки. Пасни им ги уче. Така. Пацки, ово гледаат они? Плиз, брат, нека го гледаат. Пацки, ајте молам, пацки, ајте молам, брат, само пасни го чот. Пасни го чот. Тоа го треба. Е, така. Неколку пати само, колку да искочи само тоа. Е, така. Дай графички поле. Е, така. Е, ги. Чекаме нова партија? Починјаат? Да. Пуште. Ти кажам прво, вака, кога гледам, добро играм. Што не запиреш на турнир? Много. Знаеш колку пати сум сакал, брат, ама секоја што не дала... сум дома. Има много работа, Пеер. А знаеш дека, играм игрици. Имаше еден период кога имаше турнири и сакав да идам и цорнија, ставам гоен кога ќе се објави турнирот.
И ќе дојде брат и тој викенд нешто излегува обавезно е роденен, пошто знаеш, 32 деца брат у градинка, секој има роденен еднаш ко месец. Ха, игле. Нема. Не игра он, не. Екс шампион на Македонија. Еве сум. А, не те знае у ствари кој си на лиг, бе. Не. Така. Така ти е на лиг, овај, така ти е карактерот у Вов? Да. Валка Н? Не. Не, без Н. Не е Валка. Мораше да го наприпрлјам. Немаше шанси да не го наприпрлјам. Дека едната карта, бе. Ај, па си одново. Ај, бе, не. Ај, да. Калма. Ја бираше, бе. Калма. Калма. Дай фулскрин, пац. Башта. Изигра, бе, бе, тоа беше влагни. Ете го, одлично. Бърглър, шо даде? Она уси, тук ќе му убие дека ова камера е залепена. Чу за Френди Милион само? Добър, окей. Не знае, однака, ни твика цел време десно толку. Шо е камерата? Дека рамката не диша малце. А? Однака, малко ми трепка една топче. Ама ептен малце, нели? Много, брат. Инако, дечки, наградите за сите 8 луѓе, значи за сите 8 луѓе се од Анкач, Анкач продолжува да биде најдобрата фирма во Македонија за хардвер и еден куп глупости кои што ние обожаваме да ги конзумираме во количини кои што ни дозволуваат наченици по принцип. Бира карта, SA agent. Ете го, бе? Ете го. Ете го. Ноашта, ноашта. Ошчо. Е, супер. Ова е многу интересен дек за играње. Рого доле. Weapon Rogue новиот е многу, многу интересен и забавен дек. Поготово на крај имаш Endless Perpetuum Mobile, брат, кај што го вадиш цело време Weapon, кај што ти е набустан како магар. Меѓу што можеш да имаш и пример, да преска изигра партија кај што дечко да стигне 11 damage со lifesteal. Теоретски, секој животиње може да ми ја тргне, брат, без никакви. Во истиот момент се пуни, така да ека мало. Да, се дешава. Да, и свети трга. Како е радоследот на тоа? Така е радоследот на тоа. Е, да, ја тоа сакав да прашам сега. Ако јас имам 11 лайф, а кричерот има 11 демидж и 11 хелт. Не ти дава да умреш. Прво се лечам, па го мавам. Исто со како Хамеров на овој, кажи го, на... А не, у ствари, на Америка. Трусилвер чемпион. Трусилверот лечи отпосле? Трусилверот, не. Се маваш па лечи? Не, Трусилверот прво мава, прво лечи па после маваш. Прво лечи па мава. Ама таму пишува дека тоа е heal you. А ова е теоретски треба кога ќе гудриш во исто време, така да останеш жив, останеш жив. Па што теоретски се поништува. Па не, не може да се поништа. Што пред се резолва пред, значи не постои тоа во исто време се резолва. Што значи lifesteal? Lifesteal значи тогаш ти зија. Да, значи прво морам да те пипнам. Ако сум на 11 лайф, мислам ќе умреш. Ќе умреш 100%. Мислам дека не. Значи 100%. Мислим да не е така. Новите столици во Анкач како се викаја? Има нови столици? Се вика Genesis, тие што ги гледавме ние во вако, можна е од Sharkum да има. А, еве видиш. Види паска на вако, ама мислам дека се Genesis 3 модели. Значи те остава на нула и те лечи и не можеш да изгубиш, да, не разбирам да. Како исто е тоа возможно. Не губиш. Пошто теоретски брат, у исто време треба да се деси тоа. Да, лайфстилот треба уста. Така е. Така е. Убаво си викаш. Теоретски. Мене друго ми е на пример, кога има хантерот ставено, хантерот кога става паладин магија, тој тоа чудовиште што ќе му се убие да го врати назад во рака. Кода. Getaway кода се вика, секрет. Пример што клиф кој му правам со друид на него, а он има 3 миниони со по еден. Добро. Главниот удар 4 му зем него, 3 му зем на него. Така. Кој го бира миниони? Сите три ли умират? Извини, сите три умират. Тој што влегол прв од сите троица. Значи тој што си го самонирал прв, да. Ти го враќа Getaway кода. Тоа е поентата. Затоа на пример кога играш против такви декови и кои имаш такви секрети, затоа луѓето толку размислуваат редоследот кога ги си минјаат кричерите за ако ми се деси таква ситуација да не ти врати брат еден кричер у рака, разбираш да ти да. Што да удриш во принцип. 2-0 за Михаил. Ајде да што се решава тука. Многу брзо бе. 2-0 за Михаил со Иван Джак. Кој знаеш игра братан? Па исто да. Не кој знае се погодиле овие тешки. Роловите. Каква карта, брат, значи сва. Неверојатно е. ОП онака, значи секоја чест, значи. Ова е маунтот на оној на од Стратхолм. На Ривен Баро Ривендар. Ривендар. Чекај, тоа беше
после пајакот? Не. Не, последниот боз. А, последниот боз, последниот боз, кај шо паѓаш е Валор. Абе, момент. И ова е маунт. Ракавици? Што? Не, хетпис. Валор, не. Хетписот паѓаше, од 0-5, хетписот паѓаше кај него. Од 0-5? Од 0-5, не од фул тиркет. Дови Шаркун да предпоставува, пошто... Да, и видиме па цени, ако можем. У, најс. И цени најс. Кој знае да видиме квалитет, дали се така? Мога да види колку варајат има човеч. Бојте. Сакам да видам таа од 14.990. И има од 21-на. Од 21-на, дај да видиме таа од 21-на. Та. Да. О, изгледа многу во. Аааа, бате. Многу добро, бе. Линка им е, линка им е, нека ја видат. Многу добро, бе. Ова е за... Фин изгледа. Кога попаднеш у месец да те спушти жена ти да се болиш. Знаеш само, брат, одолу спогнат. Знаеш само што ми е шкартливо дека? Обие ми делуваат, малце. Тие се криват и се спуштаат и се местат како што сакаш. Види, у случај тоа е горе гума, за да не ли можеш да се навалиш, о, а тоа да е метал, ооо, профи, брат. Би требало профи за тие е пари да е така. Тоа е профи. Да знаеш ли га треба ваква столица да вземе направена шаркун од ова, најскапава да изтестирам? Ајде. Мислам дека треба после нова година некоја емисија онака да вземе една да изтестираме, да видиме колку е подобра од овие други, бе. Дали, знаеш, дали цената и квалитетот кореспондираат со... Па не, стварно мислам, пошто Genesis столиците шо беа се 10 од 10 за парите. За игра на годината. А? Игра на годината. Игра на годината. Ајде. Го има ли? Сега ќе добие овој, може да добие Шарач, 3-2, ќе добие, може да му го тргне без да му загине... Чекам, има ли Литл, бе, човече? Тоа, тоа рачунам. 1 и 8... Како бе, нема, има Cold Blood, има Shadow Step. Мислам дека има. Има литл, бе, брат. Има 10 мана. Значи, 5. Влага у игра. Станува 4-4. Абе, Ривендер, она... Какви да се викаш? Има. Да бе, има литл скрос. Shadow Step може да врати назад, ами пират. Да, да. Има, има. Колки му остане? Не му треба, брат. Шо е? Окей. 2-1. За Бојан. За Бојан. Сега мислам дека треба да вратат со 2-2 да ни изненадат еднашка вака. За прв пат денеска. За прв пат да се деси онака малце, знаеш, неизвестно да видиме што ќе се дешава. Автоматски имаше уште 3 демидж плюс за прајање. Значи, да, бе, дури да беше да на 22, можеше да го искине на парчи. Да Shadow Step is real. Да. Овај, кажи ми, како беше следна експанзија, како му иде за Харто? На секој 6 месеци мислам дека се трудат да прават. Експанзија или само авантура? Мислам дека сега веќе нема да има сега тоа поделба, него ќе ги прават. Авантурата е бесплатна, картите се купуваат. Ме разбираш, да, као да, некој... Да, неисплатливо ствари беше, така. Па да, затоа што мислам дека тој терек на авантура со загарантирани карти што кошта, не знам, 40 евра да купиш, па после ти вадат експанзија со 130 нови карти што стварно кошта исто едно 100 евра да ја купиш, нели, за да ги имаш картите, или треба да фармаш као лут, е некако многу пари, а што поиш играчи им доаѓаат нови, сваќаат дека ти играчи треба некако да имаат нешто да стигнат, ме разбираш? Леле. И Call the Dragon, спаци! Бре! Леле! Што му даде ова? Мислам, со што издаче ова? Со тоа шо Discover the Dragon. Discover the Dragon? Discover the Dragon, да. Да, тоа е шо е Кец. Да, бе. Предпоставуваш дека до тогаш... А не ли се три експанзии во година? Као една април, една... јули, август, една декември. Освен ако не го сменила формата, иначе мислам дека се по 3 сека година. Може, можно е да се по 3. Три имаше лани? Не, две имаше, бе. 3 се? Унгоро, најци ова е, трета. Да, да. 2017-та се Унгоро, Найц и Найц Коболт. И Коболт. Найц беше сега? Да. Летоска. Найц беше летоска, бе. Не ли ги ставија, героите.
Knights of Karazhan. Не. Knights of the Old Republic. Да. Не, Knights of the Frozen Throne. Knights of the Frozen Throne, брат. Значи... А, да. Значи, не ли ги ставя... Альтернативните херои на Priest, Hunter, не ли има Dead Rat? Да, да, са от Dead Knight. Е, така. Значи, три има, точно. Три експанзии по година. Да. Karazhan дека уште не ми е собра на пустата. Уште еден финк ми фали да купам. 700 волт. Шо, кај се замариш? Не, некој од екем се чантува на бар 10 легендарија што се актуелни. Сега во моментов? Погрешка. Минатиот пат кога направија тоа да дека... Outdated се последните, да речем, после 8-3-та. Јас не знам како израчунав, брат, дека и Karazhan е, брат. Дотедно у ветер. Но не иде, брат, ги се чантам, онака ладно, брат. Ладне воде, шо би се рекол. И сега за некој декој ми треба така, брат. Горас, не имаш пеер доволен број на легендарија у животот твога? Па нема, брат, јас крафтам за да пробам, брат, и рачунај тоа е 1600, дисенчант, 400 ми враќа. И сега 4 дека различни да пробам, брат, да искрафтам, ми отидува, све ми отишло. Добра, по колку голд имаш? Имаш, например, по 10.000 голд која искача нова експанзија? Сега имав последното. Така? Да. Сите ги потроши за карти или на? Све. Прво потроши 100. 100 пека. Не, прво изиграв све шо маше да се изигра и после тоа ги потрошив овие. Се сеќавам у Теретана бев на трака, пола саат отварав само декови. И не ги отворив сите, остатокот на шолја го направив. Кога сме веќе реал. Да. Да видиме што се дешава прилично посадно. Зашто досадно? Драгон Пристот е проактивен, овој другиот реагира. Дури Драгон Пристот е интересен изиграни. Ова другово е сега, чекам јас, чекам за една фора. Од увек ме нервирале, брат, механики, декои кои што се базираат само на една механика. Зашто е, брат? Зашто е многу, не ми се допаѓа, брат, тоа. Не ми се допаѓа, например, тоа е со вашиот фамозен мејдж, овако. Значи, он, брат, само тоа го чека. И само тоа го чека, и ништо друго, брат, нема. За други декои, брат, имаш неколку механики, не знам. Бре! Можеш да го што е тоа, бе? Тарантус. Еј, ова ќе му остане, брат. Остан, ако не го извади, ама немаш да го извади. Како ќе го трене ова? Може да го трене со ова, со херојот. Ама го нема у рак и е 3 мана помалце. Немаш шанс да го трене ова. Фаца, бе, брат. Абе, фаца, што ти е? 17. Демидж ќе му остане 11. Не си мислил го што... Затоа сега го посака срека за разлика преса Хантер кој играш. 12, 12 Антар Хетово, бе. Два пати му едно како не ток му беше. Пајак. 37 пајак, нешто ово, оно, свегеш. Видовот, брат. Арен Джизес. Не, али, стварно много ме интересира дали е тоа единствената карта од 9 мана. Не, има 9. Има 9. Ама ова беше помповода. Не, ама мора да е картата Hunter Specific или може да е рандом карта од 9 мана. Тоа ме интересираш. Рандом, брат, пошо вика Draw Card, не ти вика Hunter. Окей, окей, значи мојаше да издачи 350 различни карти и он издачи два пати поред Паук. Леле, пак ей, фак! Оу! Се радуваш. Ова беше страшно, како плесна. Го разнес. Колко што ова што е имуново? 10. 10 мана, ама излече Mind Control. Mind Control. Само мислам дека само тоа му е спел. Не, браќа ли ова, смисла да ме спел. Само рухаме. Е, па тоа е финтата. Си ги знаеш точно. Скапи спелове. Да. Многу скапо ми личи деков, бе, брат, Драгон Пристов. Онака, као да има многу скапи карти. Не, брат. Тоа му излече на кетс. Но јако дека има двајца, ле. Два... Е, колку... Немаше среќа. Немаше. Немаше да убие нешто прво? Silence на својот, 12 демич у фаца, 2 overlittle, тоа е тоа... 3-1. Боја ни да даде. И сега каде се ноѓаме со оваа партија? Завршена.
Бојани Давид од оддаље, од група Б. Ама чекај се, значи ова се у финале и не се у финале овие? У... Зашо пишу у финале, дека се? У... Ова е четврт финале. У финале, ова е четврт финале. Бобе, шта е? Ништо. Не знае он зашто се у финале, брат. Значи не му е јасно зашто се у финале, човек. Како може да се у финале? Не мој, зошто су финале во овој тур? А како? Како е тоа? Ама пишуе брат, зашто како е можно да има 8 луѓе во финале? Зашто се 8 луѓе во финале? Пишеш не е финале у Заград. Финале ама не. Финале за. Ќе биде јасно. Не финале. Не финале. Не финале. Не финале. Не, а знаеш како сина кога се пред ова пред финале. Да. Пред премиера. Чеки, имаме нова поема од Коце. Кога ќе се збори за Титан Волта во емисија, новата графичка на Nvidia. А, не, пардон, прашање. Кога ќе се збори за Титан Волта во емисија, новата графичка на Nvidia? И дали на новиот Титан кој е изработен во 12 нанометарска технологија, Nvidia планира до јуни да пушти нова серија на графички? Во 2018 година. Не 2019. Пацка, предпоставам тоа ќе биде за првата емисија после нова пацка бојна. Коцка. Коцка. Коцницет. Тоа може да се прави во првата емисија после нова година. Евентуално втората после нова година. Евентуално. Знаеш, таа да биде евентуална емисија. Евентуално. Да. Евентуално. Чекаме сега Стивен Круг, така, правиме пауза, кратка ептен, а што? Па тоа е тоа. Вика 2:0 за Михел, ако биде 2:1 да се убациме. Во моментов е 2:0 за Михаил. Да, ги пушти. Пушти одма. А дечки, вие за тоа време... Кој игра? Михаил против? Иван. Иван. Римаш од првата. Тоа преска што мислите дека ќе го гледам. Ма ги нема успехи, така. А предходно, кој тапаше? 2:1 е. 2:1 е. Значи, чекай да ги намести паци тамо тие, ние да си правим муавет. Иначе, и секола кажа, закажани се 3 експанзии за 2018 година поминување на Hearthstone, така да го раз... 450 евро. Тоа, брат. Планира 450 до 500 евро. Кој игра? Михаил и Иван. Михаил и Иван. Иван, ти е Джони. Джони, рандом, други шедов. Фактички, ова е римечот од првиот... Да. Ајме, дечки, да видиме, пишете кет за... Не, смайли за Джайков, за Иван Джайков, а лайк за Михаил Талушанов. Да видиме кој ќе победе. Како лайк да пишат? Лайк да пишат? Лайк? Цена... Па што, Бибо? Цена... Одамна не сме слушал цена, брат. Пушти ја. Пово? Но... Пушти ми ја цена, брате, наш композија на некој од Ти не, обратно. Знам дека ти е поглавен од мене, ама да знаеш и кака раде ќе биде употребено, ако ја пушти. Баци, не смееш. Значи... Не смееш. Зошто ме, дечки, да молам? Ќе ни се јават, после ќе ни речат, слушайте вака, дечки. Имате и вие, дечки, право да си изберете песна, да молам? Немаме ние право да избереме песна, автоматски, еве, кора ски си ја пушти на мобилен. Уживе, паци, не се за мале педер, он ке си најде начин педер. Ке си најде начин педер, изключим ова само микрофонот тамо од миксета директ, а ние да се вратиме на партијата. Да се вратиме на партијата. Ево, ево. Роу Гурс е смејич. Еве го. Шо му се пак? Не се слуша ништо, така? Браво, паци, свака част. Не се слуша ништо, знаеш? Дани, ти изгаси микрофонот. Не дека ми изгаси микрофонот? Не пиша човече. Добри трейдове за Рогов на почеток, постави доминација на борца. Наверно, викаш доволно за да се слушаш од нашите микрофони. Клуч. Хаштаг професионал. Сигер за мобилни телефони. Што е? Counterspell. Пело, што е? Counterspell.
Значи Country... може да го извади ова. Country Strike. Да го да ги скине двете и за нула да го извади серво. Да. На търн 3. Бъде ли от търн 4? Се мисли сега си как му там. Няма пак от 4 гета. За мен е. Поинтата е 0 мана да тръгне. 4 мана ке има. Ама сега ке биде. Ке го убие той. А... А... Що би зна? Не угаси некои от спектейтът. Дидос? Не избърка? Не, него... You are disconnected from Blizzard. Services. А доле тоя е нула, падна линия. Да. А, изгубихме нет. Да. Цена! Цена! Как можеш, Пер, да го пущаш ова, Пер? Месец тема поред, Пер. Пер, ми беше ми смешно, се свига. И не, се враќаме назад. Не е за да е смешно. Не е за да е смешно. Ама немаме нечо. Нямаме нечо. Како е вакфера ова? Продавам момент. Ключ. Хештаг професионал. Ема връзкова нема да се. Рекординга от ущите да бъде. Е, шо е, ама дали ќе влезе? Дали ќе влезе назад во токот на интернет от нашата емисија? Може дали... нямаме нет? Да. Хайде ги вече пишуваат. Хештаг професионал. Сега се нервира веќе. Ме пали нещо с гради. Добре, ви кажем малко. Иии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 иii Немам поима што се дешава. Епа, чеки ги пара се аспектеит, мектеит, ово... Братине. Окей. Okay. Има нешто промена? Not! Пиши уште му е тоа добре? F5, дека научат. Бомбарчето го изиграл, ама овој му го тргна со 2-1 и со... Овакво. Со фрост. Срчета? Да. Ами има ново. А сигурно е тоа кантерспел. Не е полиморф, него што е тоа лево? Паци, секретот. Уште истиот секрет? Уште. Да. А доле лево? Автор. А му повлекол од него, а? Да. Бргл. Файл. Фален спортал, брат, сега ќе му биде фрлено на овој, однака инстант. И тоа е најбитно усвари. Шо ќе даја Фален спорталот? Еден-еден. А не, не е пет. Пет мана не е. Дори за пет мана има болји, брат. Ова е добар кричер за пет мана. Ла, ништо нема за играње, човече. Ништо нема за играње. Тънко, колко дечки, тажен, много тънко. Колко тажен Редвин Ван. Много 4, тънко. Имам по-тажен изваден. Озбилно? 3-3? 2-2, брат. Нема 3-3, 2 брат. Да, нема 3-3. 2-2, брат. Най-тажният го имам изваден, но ще е во историята на тажните. Ама защо би го играл? Зато ще немам шо. И викаш, кому иде? Па немам таун. Ма нека иде, бе. Продавам момент. И сега много е страшно, кога ги имаш овие две бомбарчиња, а немаш то шо да ги... Еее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 eeeeeeee
има и с това. Да. Продавам момент. Леле, портал. Не, ой, бе. Ей, знаеш ли това, бе? Ова е класична несреќа. Го изгоре, бе. Ай, Джаро, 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 Джаро. Може да се врати. Може да се поврати, у ствари. Доле десно се стиска на она шо е точкичето и коксид. На него да му даде Бонмир? Или нова да му даде? На Бонмир от Бонмир да му даде? Евентуално. Бъдена, няма връзка готова. Нема шо и да даде, не може да победи. Да, победи. Кой се дисконектира? Изгледа изрейджа, бе. Изгледа изрейджа. Седи си такво нещо? Изрейджа, изгледа. Таблетът не с прозор го фърля. Мислиш?
Pa, дека брат, може нешто такво да се случи. Па брат, чим зашто се верувам. Waiting for player to reconnect. Изгледа како да би се изнервирал, не изгледа како да се. Мене скрос ми изгледа така. Така сум ли? Не, гледа дека како накурчен. Да, он е више накурчен дур се сликал. Накурчен дошол? Накурчен ошол. Што значи ова 2-2? Не бе, 3-2, 3-1, а, заврши ја, готово. Ајде, па си вратени во студиото мол. Вратени во студиото, следна, што треба си играде, ми ја пацка, врати го тој полуфинал. Тоа, пак полуфинале? Значи, ги имаме полуфиналето, треба да се игра, да играат кој? Ајде, Никола со Бојан. Да. Не од иста група се. Не од иста група се, паци. Крос групите треба да бидат, да. Ајде Давид со Никола. А Михаил со Бојан? Не, вајде лузер со Винер. Ајде Никола со Бојан, Никола Давид со Бојан, со да, Михаил. Точно, баш да, така. Да. Сеа Никола и Бојан треба да бидат следна партија. Еве го пишува. Значи Никола Бојан и Давид Михаил. Значи ја видам да ги гледаме Никола и Бојан. Абе, Давид е фаворитот. Ја мислам дека може и него да го гледам. Па, као пишуат, ја. Тоа што Саше прокаже Давид. Никола не сме го гледале. Да, дај го Никола. Дај го Никола. Никола! Никола! Ајде. Никола ти е пацка King Grave. Никој не е логиран. Добро, ако ги се логираат, нема врска. Значи, треба да ги спектейташ King Grave и Ло. Лавв. Се е, уствари полуфинале, така? Епа, Михаил... А, и Бојан, пардон. И Хуф. Мала пауза. Мала пауза. Мала пауза од 5 минути. Поминување. Покажувам 10. 5 минути се враќаме назад.